Би ја украл месечината за тебе. Озбилно ти кажу. Би ја украл месечината и би ти ја донел на тацна. Леле, колку убаво би било. Месечината да е само моја. Звездите би ги украл за тебе. Би ти ги донел во постела за да спиеш во звезди. Леле, бе, многу романтично, мора да признам. Знаеш што? Што? За тебе би ги украл целиот свемир и би ти го донел за доручек. Ти да јадеш, а јас да те бакнувам пусти. Еј, боље си од Пушкин, жими се. Е, гледаш ли Деница? Гледаш ли колку убаво свети Деница? Би ја украл и неа и би ти ја дал да ја закачиш на твојата елка како новогодишен лампион и да ти свети. Браво, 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 браво. Значи, има ли крај бе на овие твои метафори? Нема крај. Се развира дека нема крај. Би го украл прстенот на Сатурн, би клекнал пред тебе и би го ставил на твој четврти прст со просто прашање дали сакаш да се омажиш за мене. Не, ни на крај памет не ми паѓа. Аман бе, тут зошто така? Па ти бе, дечко, немаш пари, плюс клептоманси, само нешто крадеш, а ништо конкретно не ми нудиш. Мене еврики ми требаат, не вакви голи фрази, бог да чу. Абе, имам бе 300 евра уште джевина. 300 евра уште джевина, ајде, Марсове целен, ајде, мрш, ај чао.